За горењето на опасен отпад во Дрисла и издадената интегрирана еколошка дозвола без увид, Министерството за животна средина дознало од медиумите. Речиси 17.000 килограми опасен отпад од правни субјекти биле третирани на несоодветен начин и кривично се загадувала животната средина и природата, а Министерството нема никакви информации за тоа. Што се горело во Дрисла и дали меѓу опасниот материјал се горели и вакцините против ковид со поминат рок, за сега останува непознато, бидејќи Министерството за животна не зна и чекаат обвинителството да постапува по кривичната пријава од финансиската полиција. Оваа година во буџетот предвидовме 2.500.000 денари за набавка на софтвер за дозволи, за да можеме да го дигитализираме процесот на издавање на интегрираните дозволи и да ги избегнеме евентуалните или можни злоупотреби при издавањето на интегрираните дозволи. Што се однесува до ова што излезе во медиумите, јас се надевам дека органите ќе си постапат секој во рамките на своите надлежности. Министерството за животна средина и просторно планирање е овде да ги обезбеди сите потребни информации. Непознато останува и дали и уште колку вакви дозволи без увид се издале од екологија. На виделина секојдневно излегуваат случаи со корумпирани службеници, а борбата против корупцијата е главна тема во говорите на власта, но речиси никогаш завршница нема, а одговорност уште помалку. Финансиска обелодени дека државен службеник од екологија, кој за јавноста се уште е непознат, без да направи увид во инсталацијата и нејзината работа, лично изработил и одобрил интегрирана еколошка дозвола на депонијата Дрисла, иако тие немале соодветна опрема за уништување на одредени видови опасен отпад. Си ќарили над 450.000 денари, а сега ќе се гони и за загадување на животната средина и за злоупотреба на својата службена положба.